Тие беа познати личности во нивно време, а зад камерата овие звезди ги сними Џорџ Хурел. Со своите портрети фотографот се прослави во Холивуд 1930-тите и раните 40-ти. Тоа беше неговата златна доба. Делата на Хурел се изложени до 5 јануари во Националната галерија за портрети во Вашингтон. Од колекција од 70 фотографии избравме 20, за кои навистина чувствуваме дека се врвни моменти од таа колекција. Прикажуваат низ актери кои беа навистина врвни холивудски звезди во текот на 30-тите и 40-тите. Хурел роден во Охајо во 1904 година. Студирал за да стане сликар. Но до средината на 20-тите тој се преселил во Калифорнија и нашол поголем пазар во фотографијата. Воведот во студиото Метро Голдвин Мајер во раните 30-те го промени неговиот живот. Во тоа време MGM издаде десетици филмови секоја година. Практично еден филм една недела се прикажува во кината. Тоа значи дека има голема потреба од фотографии за промовирање на филмовите. Хурел ја има таа улога и тоа со голема способност. Меѓу големите имиња на екранот се Кларк Гейбл и Джоан Крафорд, кои глумеа заедно во филмот Love on the Run од 1936 година. Марлин Дихтрик, која, како што рече Хурел, земала цело огледало на фотосесиите, за да може да види како точно изгледа, и Џон Бармиор, звезда од високопрофилно семејство на американски актери. Сакаме да прикажуваме различни временски периоди во галеријата на портрети. Ние сме единствени по тоа што сме и уметнички и историски музеј. Имаме уметнички куратори и историчари и тоа навистина помага да се раскажува биографијата. Пристапот на Хурел го дефинираше гламурот за филмската индустрија. Тој стана познат по измислувањето на вертикален столб на кој се прикачува светло. Тоа му даде флексибилност и способност да ја движи светлината и да ги искористи сенките, што таа може да ги создаде. Звездата на Хурел изгледа со доаѓањето на помали камери. Во тоа време тој изјави дека гламурот исчезна.